Значи се врати во живот? Се вратив. Како си сега? Со денови лежам, досадно ми е. Да останеш уште некој ден, ова не поминува така лесно. Ќе си одам уште малку. Си имам една работа. Синем си оди денес. За Лондон? Ајде бе. Што да ти кажам, ајде, со среќа нека е. Треба да ја однесам на аеродром и остануваме сами со син ми. Така значи. Али? Добро ли си? Сѐ е во ред, брат. Ми ти донесов свежа водичка. Напис. Така, така, така. Донесов, господине Махмуд. А, добро си направил. Од најквалитетната ли е? Од најквалитетната. Одлично, одлично. Ајде, куц, куц, јади, јади, куц. Денес мама заминува. Ти ќе одиш кај татко ти? Да. Кучето ќе те бара. Ајде, чао, си одам. Ајде, чао. Остани ми со здравје, дидичко. Ти благодарам, керко. Значи, ако се најдеш во тесно во Лондон, ќе речам дека дедо ми Бурхан е дипломат. Мене таму сите ме познаваат. Така е, дедо, знам. Тато? Ќерко? Те молам, внимавај на себе, ќерко. И вие чувајте се, тато. Те убедував да одиш, ама сега ми е тешко. Мамичко, ама немој сега. Само за три месеци. Па и до сега сме се разделувале. И ќе дојдам да ве видам, ќе ве посетувам. Не се сетив да ти спакувам нешто за јадење, леле. Те молам, мамо, не смеам храна да носам во авион. Ќе ѝ направиш проблем на царина, Нур. А, деца, кога бев во Лондон, под мостот имаше продавачи на сендвичи со риба. А, погрешив? Изгледа овде во Истанбул беше така. Кај ми нону, да. Готово сум остарел. Не, никако. Мил мој дедо. Внимавајте на себе. Ау! Што направивте, господине Бурхан? Ама тато што направи? Фрлам вода како што е ред. Земи ја кофата и остави ја на чешмата.